заврши една фасцинантна ера. Бугати го произведе последниот Широн. Заедно со него светот ќе се прости и со величествениот W16 мотор во ова издание со 1600 коњски сили. Исто и како неговиот претходник, Широн беше неспоредлива икона за перформанси и филигранска изработка. Финалниот примерок, изработен за непознат колекционер, воедно го најавува почетокот на новата хибридна ера за суперавтомобилите од Мулуз. Тој со уметнички поглед го реинтерпретира пред 8 години премиерно покажаниот примерок, кој ја воодушеви публиката во Женева. На него потсетува со комбинација на бои, стилот и визуелниот идентитет уникатно препознатлив само за Широн, символизирајќи ја на тој начин моќта на марката и еволуцијата на нејзиното умење. Како јубилеен и последен од својот вид, каросеријата му ја красат рачно испишаните места на настани кои ја изградија легендата за Широн.